Жителите на стамбена зграда лоцирана на улица Нико Фундали повеќе од еден час беа заложници на тврдоглавоста на нивниот сосед Лјупчо Ристевски. Откако Ристевски одбил да ја прими поканата за разговор во полициската станица во Битола, започнала и драмата. Имен околу пладне полициски службеници од секторот за внатрешни работи во Битола дошле да му врачат покана на Ристевски да се јави во полициската станица во врска со поднесена пријава против него. Кога застанале пред вратата на неговиот стан, били испрскани со непозната хемиска материја. И покрај неиздржливо силниот и остар мирис кој се раширил во влезот, полицајците излегле од зградата. Повикале за силување, пошто се обиделе уште еднаш да ја предадат поканата, но кога се упатиле кон станот на Ристевски, него го немало внатре. По извршеното пребарување низ просториите во зградата, тој набргу бил пронајден, сокриен зад влезната врата од заедничките подрумски простории, пошто истиот е приведен и задржан во секторот за внатрешни работи Битола. Од мирисот што се проширил низ стамбената зграда, во опасност се нашли и останатите станари. Со силно печење и солзење во очите, со марамчиња на устата, станарите успеале да ја напуштат зградата. Не знаејќи што се случува, во паника секој излегол од станот како што се нашол дома. Сестра ми ја чекам тука, не знам, јас дојдов првпат тука и кога гледам нешто ме дави, ме голта. Шо е работа да се гушиме, се пустиме? Сестра ми вика, ајде да бегаме. Кај ќе бегаме, реков сега, тоа било сериозна работата. Јас не знаев дека вака ќе биде ова. И гледам сега чантата, кај не е, така останав, ни за дома сум, ни за тука сум се. Имаш интервенција од амбулантата, некој што има проблем со дишењето и сега акцијата отека, што да ви кажам. Го познавам како комшија, како супер човек, поштен, чесен, домакин, фамилиарен, со внучиња, со дечиња. Немало никакви проблеми со него, веројатно нешто, некој проблем сима, веројатно на нервна база нешто. Тука живееме, бевме со мажот ми, натрефативме да кашляме, ама не знам што се случи, не знам ништо да кажам. Неколку минути станарите во зградата, каде 56 годишниот Лјупчо Ристевски денеска активира солзавет, завршиле во брзата помош во Битола. За среќа на емилиот настан не остави по сериозни здравствени последици по ниту еден од нив. Од битолската полиција велат дека Ристевски, инаку повратник од Соединетите Американски држави, кој привремено престојува во Македонија, од подамна се наоѓа во полициската евиденција. Против него во неколку наврати биле поднесувани кривични пријави, зашто сведочи казнената евиденција. За денешната непријатна епизода што им ја приреди на своите соседи и полициските службеници, Ристевски ќе заработи уште две кривични пријави за предизвикување на општа опасност и напад врз овластено службено лице.